колкава шанса воопшто денеска добиваат луѓето да изградат нормален однос со храната и дали ја добиваат? Не. Денеска се нарушува односот со храната. Значи, јас сега сум бил жртва, така што и тоа сум го направил пред 15 години, кога биле зачетоците. Не, денеска дури мислам дека ако кажеш дека некоја храна јадеш од задоволство, грев правиш. Прво, второ, секогаш се очекува да јадеш, посебно кај жени, на пример, се очекува да јадат малку. Затоа што треба да секогаш да се на диета. Многу влијае тоа на нарушување на однос. Млади девојки доаѓаат со исхрана од 800, 1000 калории, еднообразна храна, само со протеински прашоци, пилешко месо и грчки јогурт. Јас викам, каде е задоволството во оваа храна? Значи, ајде, окей, нека бидат пак пилешко, протеински прашок, грчки јогурт, ама ајде малку да украсиме. Треба ли да ни биде задоволство денеска кога ќе станеме, да помислам на тој оброк и да ми биде задоволство, не да ми се смачи, нели?